Пробиштип со уникатна традиција за Богојавление. По чесниот крст со генерации наназад скокаат и младоженците кои минатата година меѓу две богојавленија стапиле во брак. Оваа традиција е стара колку и скокањето по крстот во овој крај и се негува до ден денешен. Можност да го фатат крстот им се дава и на други жители на оваа општина. Сите тие своето учество во манифестацијата задолжително треба да го пријават во црквите во Пробиштип и Злетово. Чесниот крст во Злетово со почеток во 7 часот и 30 минути ќе се фрла на местото викано Пешка и во Пробиштип со почеток во 11 часот во Аквапаркот. Во меѓувреме, 25 штипјани досега се пријавиле да скокаат по Светиот крст на две места во Штип, во Ново Село и кај градинката Астибо. До сега се имаат пријавено некаде околу 15-тина деца во градската црква во Свети Никола и десетина има веќе во Ново Село. Така да списоците се отворени, но пак ќе потенцираме, потребно да бидат крстени, да бидат полнолетни, воколку се малолетни кандидатите, согласност од родител и присуство на родител, и да го поминат секако лекарскиот преглед. Воколку докторот не дозволува, некој од кандидатите не ги исполнува здравствените услови, ќе го замолиме да се повлече, да не влегува во водите на реката. Едната локација е спрема градинката Астибо на Камениот мост во Штип и другата локација е Камениот мост во Ново Село. 20-тина момчиња засега на списокот за скокање по Светиот крст се пријавиле и во Кочани. Подготовките се веќе во тек, а имаме сега за сега пријавено некаде околу 20-тина кандидати, но последните два дена, мислам, бројот се зголемува и очекуваме некаде над 50, 60 кандидати да се пријават на, нели, за овој свет и богоугоден чин. Традиционално, секоја година Светиот крст се потопува во водите на Кочанската река, каде што во присуство на многу голем број на луѓе и на верници кои што се присутни на самиот чин, секоја година се потопува во градскиот парк. Во Штип, чинот на фаќањето на Светиот крст започнува во 10 часот во Ново Село и час подоцна на Камениот мост кај градинката Астибо. Во Кочани терминот е закажан за 12 часот. Присуството на митрополитот господин Иларион е најавено за Штип и Кочани.